Како што ви најавив и од утринава, во нашето студио е премиерот на Република Северна Македонија, господинот Димитар Ковачевски. Господин премиер, добро утро. Добро утро. Има обемна агенда со прашања, ма нашите термини се 2-30 минути, така што ќе ве оставам за некакви вечерни емисии, кај што сигурен сум дека и колегите ќе ве повикаат за многу поопсежни анализи, но би сакал да почнеме со она што вчера беше една актуелна ситуација, особено во попладневните вечерните часови. Јас господинот Марко Бислимовски го имав утринава на телефон, тој беше прилично остар во акциите, се работи за оваа паника што се создава околу ќе има бензин, ќе нема бензин и така натаму. Сега и вас ве прашувам, има ли во Македонија криза со бензинот и воопшто со горивата, дизел и така натаму? Најпрво ми благодарам на поканата и ви благодарам на прашањето, се работи за актуелно прашање. Во Република Северна Македонија нема никаква криза со горива, со бензин, со дизел, со евросупер, затоа зашто ние имаме непречено снабдување со нафтени деривати, кое што доминантно се одвива преку Грција. Во однос на она што се случуваше вчера, сакам да упатам апел до граѓаните да не подлегнуваат на никакви спекулации, да не подлегнуваат на паника, со оглед на тоа дека во државата има доволно потребни количини на нафта и нафтени деривати. Исто така сакам да упатам апел до трговците со нафтени деривати. Не смеат да ги ограничуваат количините кои што ги продаваат на бензинските пумпи. Дел од нив тоа вчера го имаат направено за да ги сочуваат своите количини кои што веќе ги имаат набавено. Чекајте, од спекулативни причини. Тоа е класично воено профитерство. Затоа вчера и пазарната инспекција и управата за јавни приходи во рамките на своите надлежности се излезени на терен за да ја увидат фактичката ситуација и да ги заштитат интересите на граѓаните. Затоа сакам уште еднаш да упатам апел да не се крева никаква паника, бидејќи таа е најлошото нешто што може да се случува во услови на ваква европска војна која што во моментот се случува на територијата на Украина. Нафтени деривати имаме во сосема доволни количини кои што се пропишани кај нас и нема никакво прекинување во снабдувањето со нафта, нафтени деривати и така натаму. Господин Ковачевски, дали тоа се однесува кога сме веќе на таа тема и со пченката, и со пченицата, и со овој друг вид на стратегиски? Велат дека државните резерви се полни, но исто така Вучич порача дека ние ќе извеземе во Македонија и така натаму. Како стоиме во стратешките други производи на ниво на резерви? Значи, ние веќе соопштивме и преку состанокот на Советот за безбедност, кој што се одржа минатата недела, дека стоковите резерви во однос на стратешките производи кои што ги имаме во Република Северна Македонија се на ниво на кое што треба да бидат. Во однос на она што беше во изминатиот ден, исто така не треба да се крева никаква паника во однос на житото, во однос на брашното, затоа зашто сите тие количини за кои што зборуваме се дел од редовното работење на приватната мелничарска индустрија. Ние секоја година увезуваме дел од брашното и од житото од Република Србија и тоа е дел од редовното работење. Инаку само за информација за вас и за граѓаните, ние од 2017 година до оваа година го имаме зголемено производството на жито во државата. Јачме не ни увезуваме, бидејќи го имаме во доволна количина. Значи, веќе имаме количини кои што се преработуваат нормално во мелничарската индустрија, а овие количини за кои што се зборува, тие се дел од редовното работење и од редовната трговија која што ја имаме со Република Србија и со други држави нормално, бидејќи ние од некои увезуваме одредени производи, во некои извезуваме одредени производи, тоа се одвива непречено и се работи за количини кои што на редовна основа се обезбедуваат до наредната жетва која што ќе се случува лето. Пред да преминеме на овие политичко-безбедностни теми, веќе сме на ова за што сакам исто така да ја прашам. Нашиот обем на размена со Украина и со Русија е релативно мал. Русија ни е нам, не знам кој партнер поредот, но мислам дека се работи за 50 на милиони евра годишно, каде што главно со семјодели и вино учествува, ако не се лажам, и нешто од металната индустрија се разбира во тие извози. Сега ќе има фирми кои што ќе бидат компании приватни погодени заради овие европски рестрикции, заради забрани за соработка и заради неможност за оваа цела настаната ситуација нормално да работат. Предпоставувам дека само што не повикале на помош од државата заради тие загуби. Има шанси какви им се
опозицијата во тоа да добијат некаква поддршка од владата за ефекти кои што на крајот од криштата тие не се виновни што им се случуваат. Значи, во однос на размената со Украина, ние имаме многу мала размена со Украина и со Русија во рамки на вкупната размена која што има државата. Таа се сведува на ниво од 1-1,5%. Главно изложена металопреработувачката индустрија и тоа претежно заради увоз на, заради увоз на железо, кое што е токму од оние региони кои што се околу Донбас. А она што им останува на компаниите од металопреработувачката индустрија е нормално во своите ланци на набавка да најдат нови добавувачи, бидејќи не се тоа единствените извозници на железо, има и други држави кои што извезуваат железо и кои што може да се користи. Тие секако дека тоа ќе го направат, бидејќи ние мора да бидеме свесни дека Русија ја нападна Украина и таму имаме класична војна, значи не се работи за некаква операција или за некој конфликт, туку се работи за класична војна во која што една држава напаѓа друга суверена држава. Што се однесува до поддршката на компаниите, нормално дека ние сме во комуникација со стопанските комори и со здруженијата на компаниите и се она што државата може да им излезе во пресред, тоа и го прави во рамки на своите капацитети и во рамки на сите свои контакти кои што ги има на европско и светско ниво. Тоа е во ред, велите контакти и капацитети. Ќе има некаква финансиска помош, не знам, набалување даноци во специјални сега, јас импровизирам, може би финансиски пакети и така натаму, или сепак не е во план? Значи, да, ова е добро прашање и веќе ние работиме уште од почетокот на кризата нормално. Кои се клучните погодени сектори. Значи, оваа криза, прво ја кажав во своето експозе при изборот на новата влада дека се работи за кризна година. Од почетокот на нападот на Русија врз Украина, имаме продлабочување на таа криза и ефектите на економската криза, како што го кажа тоа и другите премиери на други европски држави, ќе се продлабочуваат и ќе се интензивираат. Во однос на тоа, најмногу се погодени берзанските цени на храната, берзанските цени на енергенците. Ние во моментов имаме највисока историска цена на цената на гасот. Цената на нафтените деривати и на нафтата, на суровата нафта, ги надмина и највисоките нивоа од 2012 година во текот на вчерашниот ден. И исто така има притисок врз други суровини, како што е железо и така натаму. Владата покажа и во рамки на кризата која што беше предизвикана од здравствената пандемија, која што се уште е присутна и која што сега е комбинирана со оваа војна криза, дека им излегува во пресет ни на граѓаните и на компаниите. Ние веќе работиме на пакет мерки кои што се однесуваат на прехрамените производи, на енергијата и на животниот стандард на граѓаните. Во однос на енергенсите, врз основа на мерките кои што ги направивме, а тоа е намалување на стапката на ДДВ од 18 на 5% за електрична енергија за регулираниот пазар, односно за домаќинствата и за малите потрошувачи, во моментов имаме најмала цена на електрична енергија во регионот и пошироко. Во однос на храната, веќе имавме мерка која што беше замрзнување на цените на основните прехрамбени производи, а веќе воведовме нова која што се однесува на ограничување на трговските маржи во голема продажбата и во мало продажбата и кои што веќе се на сила. Во однос на задржувањето на стандардот на граѓаните, вие знаете дека во однос на енергетската криза веќе имаме за најранливите категории на граѓани финансиски средства кои што се одвојуваат и префрлуваат на нив заради покривање на трошоците за електрична енергија. Тоа се над 7000 семејства, а за подршка за грејење и за електрична енергија на оние со најмали приходи имаме веќе одвоено во буџетот 35000 семејства кои што добиваат таква помош од државата. Ве оставам рафално да ги кажува тоа работи, бидејќи предпоставам дека се важни и за тие се апсолутно важни и тоа се најважни за оние најранливите. Вие знаете дека ја покачивме и минималната плата. Сега со две минимални плати може да се покрие потрошувачка кошница, за разлика од пред 5 години кога со две минимални плати, кога беа потребни 4,25 минимални плати за да се покрие една синдикална потрошувачка кошничка. Исто така работиме на... Видоцнат пензиите, видите тоа говоревте. Во однос на пензиите, денеска веќе ги превршуваме анализите за во однос на методологијата, новата методологија за покачување практично на пензиите на годишно ниво и за финансиска помош на пензионерите кои што се навистина ранливи во вакви
во вакви големи економски кризи, од големи размери, кои што се од не само од државни, туку од европски и од светски размери. Денес ќе имаме состанок со Асоциацијата на пензионерите и верувам дека денес ќе имаме решение за во однос на новата методологија за пензиите и во однос на финансиски пакет за поддршка на пензионерите. Зборувате за од 1 април или за нешто кој знае кога? Зборуваме за периодот кој што следи пред нас до јуни и за методологија која што ќе биде усогласена со барањата на пензионерите. Господин премиере, ова се што го кажавте, можам да замислам како ви почнува денот кога ги читате извештаите за состојбите во буџетот. Вие сте сепак и бивш поранешен заменик министер за финансии и ќе издржи ли буџетот наш македонски сет ова, бидејќи и од прашање на гледачите кои што ги добивам и во текот на вчерашниот ден велат, гледате, ако НАТО имала анализи дека до ова ќе дојде сепак во Украина како што се случува месеци понапред, дали Македонија добро подготвени, дали се подготвува уште од лани за овој вид на воренна ситуација, која и самиот велите не е само континентална, може би и глобална. Има ли нашиот буџет капацитет да се справи со сите овие предизвици за кои сами одговорите? Уште при концепирањето на буџетот за 2022 година, ние одвоивме резерви за справување со кризата и за тоа постоеше посебна програма и која што се уште постои во буџетот. При концепирањето на буџетот 2022 година беа намалени непродуктивните тековни трошоци во буџетските ставки за сметка на обезбедување на дополнителни средства заради справување со економската криза за која што знаевме дека во 2022 година ќе ја има и заради тоа успеваме да ја одржиме ликвидноста на компаниите во енергетскиот сектор, да имаме замрзнување на цените во прехрамбената индустрија и нормално да имаме сега нови методологии во однос на цените. Што се однесува до ликвидноста на буџетот, значи буџетот е ликвиден, тоа е во состојба да ги финансира сите обврски кои што буџетот ги има. Истото се однесува и на финансискиот сектор во државата. Значи јас сум во редовна комуникација со гувернерската на Народната банка. Таа веќе излезе неколку пати со став пред граѓаните, истото го направи и вице-гувернерската, дека финансискиот систем во државата е стабилен, дека државните резерви се на највисоко ниво, дека од висината на државните резерви зависи и стабилен е денарот, значи нема никакви стравувања во однос на стабилноста на денарот. Банкарскиот систем е добро капитализиран и Народната банка во рамките на своите надлежности на редовно ниво ја проведува ситуацијата на банкарскиот систем која што е на исклучително солидно ниво. Ова го кажувате, предпоставам, имајќи предвид дека бидејќи гледам реакциите на вчерашната слична ваква една паника која се дигна за бензинските пумпи во Србија и така натаму, веќе некои во Србија коментираат дека е можно да е резултат и на некаква специјална војна за дестабилизација и така натаму. Ние бидејќи сме членки на НАТО и бидејќи сме и нас не прогласија русите за легитимна цел откако се зачленивме во НАТО и така натаму, ова стабилност на денарот, стабилност на финансискиот сектор, стабилност на енергетскиот сектор и така натаму, може ли да бидеме цел на тој вид на кревење на психози, паники меѓу граѓанството? Ми ќе знаеме како тоа оди. Снимиш колона од 5 возила на бензинска пумпа, прогласиш дека нема бензин и потоа нормално има многу луѓе кои што ќе се обидат да застанат во колоната. Апсолутно дека сме, дека тоа е исто така дел од секојдневието кое што го... Се обидувам да ве преведам потоа и во украинскава тема, затоа ви го поставам. Апсолутно дека тоа е јасно кога ќе се погледнат медиумите и кога ќе се погледнат најмногу и социјалните медиуми, дека се креира паника без никаква потреба, се шират спекулации. Мене ме зачудува тоа што дел од пратеници во Републичкото собрание од опозицијата, кои што имаат искуство во водењето на политика, кои што во неколку мандати биле пратеници во собранието, кои што целата своја кариера плата земале од даношните обврзници на оваа држава, никогаш во живот не работеле ниту еден час во приватен сектор, наместо да бидат сега на страната на граѓаните, тие се првите кои што шират спекулации и кои што шират невистини во однос на одредени недостатоци во однос на
можни недостатоци на храна, енергенци и така натаму. Ја уште еднаш потврдувам, граѓаните не треба да бидат во паника, значи нема место за паника. Во државата има доволно и енергенци, и храна, и стоковите резерви се на ниво кое што обезбедува непречено функционирање на државата. Председателот на опозицијата господинот Мицкоски директно ве обвини дека вашата партија се обидува македонците да ги подели на проруси и антируси. Едно прилично, како да кажем, деликатно и непријатно обвинување, бидејќи има голема политичка тежина и контекстот е навистина загрижувачки. Сега се чувствувате дека сте во таква, како да кажем, некаква политичка офанзива тоа да го правите? Што е вашата позиција околу тоа? Како треба Македонија да се однесува на внатрешен план, говорам, околу целата оваа ситуација со оваа голема европска криза? Најпрвин, тие обвинувања се без никаква основа. Македонската влада, Социјалдемократскиот сојуз, како најголема партија во владината коалиција, и сите други коалициони партнери имаат јасен, искажан став во јавноста и како политички партии, и како коалиција, и како влада, дека ние го осудуваме овој воен напад на Русија врз Украина. Исто така, ние сме на страната на територијалниот интегритет и суверенитет на Украина. Република Северна Македонија е членка на НАТО и ние сите одлуки ги носиме во согласно со одлуките на НАТО, кои што одлуки на НАТО се носат и со наше учество. Исто така, ние сме комплетно хармонизирани во однос на економските санкции кои што Европската Унија ги има воведено на Русија со цел да спречи понатамошна ескалација на овој напад. Ние гледаме дека од ден на ден во Украина станува се пожестоко и јас затоа сакам да апелирам уште еднаш Русија да се повлече од нападот на Украина. Гледаме денес дека имаше пожар во близина на нуклеарна централа, кој што за среќа беше изгаснат, меѓутоа тоа само потврдува колку е голема опасноста за европската и за светската безбедност од еден ваков непромислен напад кој што се има случајно. Меѓутоа, исто така, ВМРО-ДПМНЕ и нивниот лидер треба да размислат за нешто друго. Тие се во коалиција со политичка партија, Левица, која што е на страната на Русија и која што вчера во собранието јасно беше против декларацијата за осуда на рускиот напад врз Украина. Значи, првин тие треба да изградат единство кај себе во коалицијата, а потоа да зборуваат за тоа дали некој го дели народот. Ако некој го делел овој народ, тоа го делело ВМРО на патриоти и на непатриоти. Го делеле по етничка основа и го делат по партиска основа, бидејќи гледаме каква партизација се случува во општините кои што ги презеде ВМРО. Тие не поднесуваат нити извештаи пред ЗЕЛС, нити поднесуваат извештаи пред граѓаните. Тоа е единствена партија во светот која што поднесува 3-месечни извештаи во скапи хотели пред партиски лидер. Тоа го гледавме во нивната партија 10 години во државата и гледаме дека повторно таа партија на исти начин исто така рапортира во партија наместо пред граѓаните. Добро, ќе има реакција на ова, предпоставам, премиера, бидејќи гледам дека не бевте тука, деновиве сте растрчан по разни... Од Лондон кога се вративте? Пред ноќеска, може би, или вчера попладне? Не, јас се вратив во Лондон во понеделник. Да, се извинувам, ама знам дека бевте и во Минхен и така, војната практично изми 24 часа после Минхен, на Минхен мислев и така. Да ве пренесам на оваа другава територија која не е толку внатрешно политичка, а е многу внатрешно политичка. Сега, оваа криза гледаме дека испровоцира една крупна мобилизација меѓу членките на Европската Унија, дури и земји кои што има различни ставови по различни прашања. За неверојатно брз рок, кога Европска Унија во прашања за една недела ги збија редовите, се мобилизираа. Украина поднесе барање заедно со Грузија да станат кандидати за членство во Европската Унија. Сега не мора да подсетуваме колку години чекаме ние, Албанија, Црна Гора, Русија, па и Турција и така натаму. Мислите ли дека ова се што се случува на овој источен, да кажам, фронт под наводници, а и нема потреба од наводници таму, навистина на фронт, ќе има влијание околу политичките одлуки на Европската Унија во смисла на вртење кон некои своји долгогодишни промашени политики, политики на одлагање, политики на разлекување, одолговлекување, ветирање и така натаму, и кон Западниот Балкан, па конечно и кон Македонија? Точно е дека јас имав низа средби со прво со сите представници на институциите во Брисел, со председателката на Европската комисија, председателот на Европскиот совет, Европскиот парламент и така натаму. Во Минхен се сретнав со голем број на државници од членките на НАТО,
и од членките на Европската Унија, каде што остваривме средби на кои што ја искажавме нашата усогласеност и со НАТО и со Европската Унија, каде што добивме недвосмислена подршка на патот на нашата европска интеграција во однос на тоа дали оваа криза во Украина ќе го забрза зачланувањето, односно отварањето на пристапните преговори за нашата држава. Или ќе го успори, не знаеме. Од оваа перспектива, од оваа перспектива не може да се даде конкретен одговор. Оно што знаме дека ние нашиот дел од работата што се однесува до билатералните односи со Република Бугарија, го работиме, како што ја веќе неколку пати имам кажано, работните групи кои што ги направивме во економските сектори, културата, образованието, работат на неделно ниво. Министерствата за надворешни работи работат на отворените политички прашања. Штом ќе имаме нормално документ кој што ќе биде прифатлив за двете страни, тој ќе биде споделен со македонската јавност, ќе биде споделен нормално и со институциите. И за тоа ве обвинуваат дека јавноста, односно опозицијата, нема доволно, да кажем, детали за тоа што го разговарате. Па потоа се криваат друг вид на спекулација. Опозицијата прво беше повикана да учествува во работните групи, таа го одби. А второ, исто така и јас и другите представници од Министерството за надворешни работи, од секторот за европски интеграции. Да ве прашам, се извинувам. Велите опозицијата го одби тоа. Го одби затоа што се чувствува дека е неискрен предлогот или мислите дека можеби опозицијата мисли дека така ќе треба се вклучи во решение кое што можеби на крајот нема да и се допадне. Прво, опозицијата кај нас не учествувала во ниту една стратешка одлука за државата во минатото. Вие се сеќавате на нашето зачленување во НАТО. Тие беа против. На крајот, кога се ратификуваше договорот за НАТО во Собранието... Да бидеме прецизни, тие во целиот процес беа против договорот со Преспа и така дека тоа потоа предизвика и влез во НАТО. Предпоставам дека тоа е следот на настаните против кои биле тие. Така е. И на крајот тој договор да стане реалност. Ние сме сведоци дека во Републичкото Собрание додека сите пратеници аплаудираа на нашата ратификација на НАТО, имаше представници на опозицијата кои што си ги натегаа панталоните таму. Значи, постојат снимки за тоа. И не може од таа перспектива некој сега да зборува за кој, за што преговара. Значи, многу јасно е кажано дека нашите преговарачки тимови ги водат преговорите во рамките на резолуцијата која што едногласно е донесена во Републичкото Собрание. Македонскиот јазик и идентитетот по секоја основа на македонскиот народ воопшто не е предмет на разговори, ниту пак ќе биде предмет на разговори. А за се друго што се разговара, нормално дека јавноста ќе биде информирана кога за тоа ќе постигна договор од двете страни. Премиере, свесни сте дека на крајот ќе ве обвинат дека сте предавници, дека тоа, ако дојде до некој ниво за потреба од разговор со Собранието, ќе биде одбиено како договор со Бугарија. Има ли излез од таа ситуација? Може ли тоа да се пресретне на некој начин? Дали може би треба да се интензивираат вашите средби со господинот Мицкоски како водач на опозицијата? Има ли шанса за такво нешто? Значи, сите ние имаме одговорност како политичари, државата да се движи напред, државата да напредува во евроинтеграциите, државата да има стабилен економски систем, граѓаните и нивниот животен стандард да бидат заштитени во оваа криза. Од таа причина и владата веќе подготвува сет на мерки кои што се однесуваат на цените на храната, на цените на енергенсите кои што веќе ги направивме, и на цената на електричната енергија, како и на одржување на ликвидноста. Значи, се финализираат анализите. Идната недела веќе ќе имаме одредени предлог мерки. За овој тип на политички договори. Видите, овде кај еминентно станува збор за едно, како кажем, политичка средба и пресретнување на политички проблеми. Апсолутно дека постои диалог. Сте ли во контакт со Мицкоски? Во Собранието, нормално дека постои диалог. И тоа вие сте свесни во Комисијата за надворешни работи. Министерот за надворешни работи ги презентираше позициите кои што ние ги имаме во преговорите. Тоа беше половина ден презентираше. Исто така во Собранието се носат резолуции кои што се однесуваат на позицијата на Република Северна Македонија во однос на најактуелните меѓународни прашања. Тоа беше прво резолуцијата кој што се однесуваше на преговорите со Бугарија и нашите ставови. Исто така и вчера, кога сите политички партии ја подржаа резолуцијата во однос на Украина, освен
Левица, која што е коалиционен партнер на ВМРО, и тие треба да се изјаснат по таа основа, бидејќи се коалиција во скоро сите општини во државата, и треба да кажат дали го делат ставот на својот коалиционен партнер, што е исто така многу значено и многу важно. И во однос на тие прашања, нормално дека постои политички диалог. Ја дури вчера бев дел од една дебата која што беше организирана од Собранието на Република Северна Македонија заедно со председателот, на кој што присуствува представници на сите политички партии. Ајде уште еднаш да ве прашам. Да. Има ли смисла да се видите со Мицковски, да се гледате, да не биде тоа секогаш... Оти, ќе, ова збориме како да сега Украина и Русија треба да преговарат у Македонија. Мислам, секогаш нормално дека постои простор за сите најважни прашања да се разговара. И кога ќе се нормално укаже прилика за таква работа, кога ќе треба да бидат ставени на маса, нормално дека ќе се разговара. Рековте во понеделникот, јас ги помешав деновите, ние веќе со сите овие 24 часовни кризи, не знаеме некој ден, денес како сме петок, да ве подсетам. Се вратите во понеделникот, вторникот, затоа јас се замислив, па во вторникот, таму бевте на специјално свикана конференција за инвестиции на Западен Балкан од страна на... Таму беше практично инвестициски самит на кој што учествуваа разни заинтересирани страни од европска, од меѓународна сцена и така натаму. Што се договоривте? Ќе има некакви конкретни ефекти од тоа? Од следното што сакам да ве прашам, ќе биде и за Отворен Балкан иницијативата. Но прво, има ли се уште интерес, особено со оглед на кризава украинско-руска, за инвестиции во Македонија? Тоа беше конференција за Западен Балкан која што се организира од страна на Европската банка за обнова и развој. На неа присуствуваа сите премиери на земите членки на Западен Балкан. Тој самит во Лондон исто така беше искористен и за средби со државниот врв на Велика Британија. Значи, ние имавме средби и со одвоени средби нормално со премиерот Джонсон, со министерката за надворешни работи, со министерот за Европа, со специјалниот представник за Западен Балкан на Велика Британија и така натаму. На тој самит ние практично ги презентиравме можностите за инвестиции во државата. Таму ја представивме макроекономската стабилност на нашиот финансиски систем, бидејќи тоа е значено за инвеститорите, бидејќи Европската банка ги организираше и другите светски инвеститори кои што требаше да ги видат перформансите на државите. Значи имаме стабилен макроекономски систем, имаме стабилна фискална политика. Стабилноста на економскиот систем е потврдена со најновите рангирања на рейтинг агенциите, кои што го потврдија кредитниот рейтинг на државата. Исто така сите го поздравија и напредувањето на демократските процеси во државата. Ние веќе не сме хибриден режим, туку сме систем кој што е оценет како демократски од страна на рангирањето врз основа на емпириски студии на економист. Главните проекти за кои што се разговараше беа во областа на инфраструктурата, бидејќи ние веќе имаме во подготовка отпочнување на работи на коридорот 8. Во однос на патната и во однос на железничката сигурен инфраструктура. Дека многу разговарано, ќе има ли ефекти? Апсолутно дека ќе има. Значи, финансирањето на проектот за коридор 8 веќе е во изработка. Европската банка за обнова и развој учествува во другите крупни проекти кои што ги имаме, а тоа е 400 киловолтното поврзување на Република Северна Македонија со Република Албанија, кое што отпочна пред само две недели со практична реализација. Имаме изградба на експресен пат кон Република Бугарија, завршувањето на автопатот кон Блаце, и тоа се се проекти кои што се одвиваат. Исто така во рамки на коридорот 8 и коридорот 10D, односно Прилеп Битола, и тоа се активности кои што се одвиваат со забрзана динамика. Од ова да разберам дека нема нови најави за инвестиции, бидејќи овие сите проекти се добро познати. Исто така, она што е значено е се разговараше и за транзиција на енергетскиот сектор, која што е многу значена, особено во светло на ова здравствена и особено економска криза, која што е исклучително сериозна. Значи, се работи за сериозна економска криза, која што не се памети во поновата историја на Европа, и која што е јасно видлива од движењето на светските и особено на европските берзи. Прво на берзите на храната, на берзите на енергенсите и на берзите на дури и на акциите во одредени моменти во Соединените Американски држави и на европските берзи. Дури сега се чувствува и одреден ефект на кинеските берзи од вчерашниот ден.
Таа енергетска транзиција кај нас е исклучително значена од аспект на тоа што ние сме зависни од производство на електрична енергија од лигнит како држава која што има практично електроенергетски систем кој што се базира на производство од страна на капацитети направени во време на Социјалистичка Федеративна Република Југославија и потоа нема такви инвестиции. Ние веќе имаме во од почеток со проектирање и со изработка на голем број на соларни централи и веќе одобрени ветерни централи кои што треба да ги зајакнат капацитетите во однос на обновливи извори на енергија. И исто така нормално разговаравме и за проектот за LNG терминалот во Александрополи, кој што на Република Северна Македонија ние веќе донесовме одлука за влез во тој проект. И тоа ќе ни овозможи прво енергетска диверсификација, да не бидеме само зависни од гасот, кој што денес го добиваме исклучиво од истокот, туку да имаме и газ кој што ќе биде од други држави кои што се носи преку Средоземното море, што ќе обезбеди исто така и доволни количини за да можеме да направиме енергетска транзиција на капацитети кои што сега ги имаме на мазут или на јаглен да можат да функционираат на газ и ќе овозможи нормално изработка на нови централи кои што ќе бидат на газ и на други енергенци. Премиере, ни истекува времето, веќе малку и нагазивме и така. Гледам дека, т.е. на секој премиер агендата му е преполна. Имате ли вие воопшто време да се занимавате со вашата партија или тоа препуштено на генералниот секретар? Ние имавме оваа недела седница на извршниот одбор и секоја недела имаме седница на раководството и на извршниот одбор. Сите седници во партијата јас ги водам. Веќе имаме и донесено одлуки на оваа седница кои што беа соопштени на јавноста. Беше избран нов портпарол на партијата, претседникот Дарко Краевски. И исто така веќе се финализира и оформувањето на новите обштински раководства, односно именување на и избор на нови председатели на обштинските организации на Социјалдемократскиот сојуз во сите обштини во државата. Димитар Ковачевски, благодарам. Останавме 2-3 минути повеќе, меѓутоа мислам дека ве остави фицтрпно да реферирате. Оти се собра некако време, вие се разбира гостувате и по други медиуми, но бидејќи последните 10-15 дена се случува ова што се случува во Европа, па и во Македонија, мислам дека беше корисно и за нашите гледачи да ги споделите вашите ставови. Благодарам уште еднаш за гостувањето во утрински брифинг.